Централниот совет на Алтернатива утре вечер ќе донесе конечна одлука дали партијата ќе стане дел од власта и дали нивните 4 пратеници ќе бидат дел од владеачкото мнозинство, дознава Канал 5 од партиски извори. Нова средба меѓу Заев и Гаши досега не е закажана, тврдат од партијата, но не се исклучува можноста таа да се одржи во наредните 2 дена. Каква ќе биде крајната одлука, од Алтернатива за сега не откриваат. А нема ниту конкретни информации дали на вчерашната средба со Заев биле договорени кадровските решенија за централната власт. Во недостиг на официјални информации, во јавноста се шпекулира дека апетитите на партијата на Гаши се движат од најмалку едно министерско и едно вице-премиерско место до 3 министерски. Но никој од двете страни ниту ова го потврдува, ниту го демантира. Дали од сада само се подготвени да се откажат од важни ресори во владата, за да ги задоволат Алтернатива, особено ако се земе предвид фактот што Дуи нема лесно да ги даде министерските позиции, останува отворено прашање. Дуи секогаш била инертна во попуштањето за своите кадри, мислам дека таа политика ќе ја задржат. Меѓутоа во овој момент мислам дека не се работи за голем избор, ниту на Заев, ниту на Ахмети. Алтернатива им е неопходна за да имаат стабилно мнозинство. Меѓутоа во овој период мислам дека ако се смета само по преговорите, дека тие ќе се договорат за ресорите. Политичките партии имаат навика полесно се договараат за поделувата на ресорите околу за идеологија и програми. Посуштинското прашање е што ќе се случува со Бугарија и како тоа ќе влијае на стабилноста на ова мнозинство. Ако има некаков напредок со Бугарија во декември или во јануари, мнозинството ќе се стабилизира. Но ако нема напредок или ако има некаква тврда нова позиција од Бугарија и не успееме да добиеме барем некаков дел од преговорите или некаква најава за преговори, тоа мнозинство ќе биде под сериозен притисок, бидејќи главната причина заради која Алтернатива влегува во мнозинството е токму напредокот кон него. Откако по вчерашната средба со Заев, Гаши доби јавна порака од коалицијскиот партнер Алијанса за албанците, во која го прашаат дали е валиден нивниот коалицијски договор, кој според нив Алтернатива го прекршила со средбите и разговорите со Заев за влез во владата. Од партијата на Гаши денеска одговорија дека Алијансата за албанците останува нивен политички партнер и соработник, со можност соработката да продолжи и на следните избори, кога и да се одржат.